проектот Фондот се грижи за хронично болните, како што најави и ти стартува од 1. октомври. Проектот предвидува отворање на кол центар во кој што 10 тива од Фондот за здравство ќе се јавуваат директно на хронично болните лица, да ги подсетуваат да се јавуваат редовно на закажаните лекарски прегледи, меѓутоа и да се грижат повеќе за своето здравје и да им даваат необходни совети. Повеќе за оваа тема и за тоа како ќе се одвива целиот проект и како ќе се движи кол центарот, разговараме со директорот на Фондот за здравствено осигурување, Сашо Стефановски. Господине Стефановски, најпрво добро ни дојдовте во Дневникот на Канал 5. Која е целта на ваквата директна комуникација со осигурениците, односно со хронично болните лица, и што сеќа се случува нели во текот на телефонските разговори, SMS-и и имейл пораки кои што ќе се праќаат на осигурениците, за што ќе бидат информирани? Токму така како што констатиравте во најавата и во прашањето, ние од 1 октомври почнуваме директно да комуницираме со нашите осигуреници кои што спаѓаат во делот на хронични болни, затоа што сакаме на некој начин да влијаеме тие да станат посвесни за своја здравствена состојба и на некој начин да ги подсетиме или да им укажеме дека има потреба да се јават кај својот матичен лекар или на повисоко ниво на здравствена заштита за да го проверат своето здравје и да држат контрола на својата болест. Покрај кол центарот ќе функционираат и SMS пораките и имејл комуникацијата. И сакал да кажам дека внимававме и на старосната структура на нашите осигуреници кои што се хронични болни и би сакал да потенцирам дека за повозрастната категорија на граѓани секако ќе ја искористиме алатката телефон за да им се јавиме, да им соопштиме дека треба да се јават на преглед кај свој лекар, а додека за помладите ќе ги користиме и другите алатки како SMS и електронска пошта. Целта е да осигурениците станат свесни за својата здравствена состојба, оние кои што се засегнати како хронични болни, а од друга страна фондот да покаже грижа кон овие осигуреници и преку своите вработени навремено да ги информира дека е потребно да се јават на лекар. Така, предвидено беше овој проект да се реализира идната година, меѓутоа, како што напоменавме, веќе стартува од 1. октомври, односно порано од предвиденото. Која е причината за тоа? Во Фондот за здравство изминатиот период направивме неколку проекти кои што придонесува да се забрза и реализацијата на овој проект. Имено да кажам дека суштината која што овозможи порано да го реализираме овој проект е правењето на систем, тоа е софтвер, кој што ги поврзува матичните лекари, тие во реално време, во базата на фондот, ги внесуваат ваквите категории на осигуреници, тоа е хроничните болни, и ние можеме да имаме добра статистика и добра база и знаеме точно кои се лица кои што се во оваа категорија. Од таа причина се одлучивме да го скратиме времето и да не чекаме да дојде она време кое што е предвидено, и затоа од 1 октомври почнуваме со реализацијата на овој проект. Сакам да кажам дека се работи за отприлика 154.000 осигуреници кои што се хронично болни и кои што ќе бидат искомуницирани во наредниот период. И ова сакам да го потенцирам, значи не се работи за проект кој што почнува и завршува, туку овој проект ќе се спроведува во континуитет. Значи во континуитет нашите служби, нашите тимови ќе комуницираат овие хронично болни пациенти, значи ниту да очекуваат дека во на 1 октомври ќе им се јавиме на сите одеднаш, ниту да очекуваат дека ќе имаме определен рок во кој што ќе им се јавиме, туку ние направивме систем во кој што пациентите ги поделуваме по категорија на ризици, како во зависност од во која категорија на е ставен хроничниот болен, во тој период ќе му се јави и тимот од Фондот на здравство. Така, споменавте бројка од некои 150.000 луѓе кои што страдаат од хронични заболувања. Кое хронично заболување е најчесто помеѓу популацијата во Македонија и дали може би има осигуреници и граѓани кои што боледуваат и од не само од едно, туку од повеќе хронични заболувања? Кога збориме за хронични болести, да кажеме дека овдека ги следиме трите хронични болести, и тоа кардиолошките, бубрежните заболувања и диабетесот. Во Република Македонија регистрирани се преку матичните лекари 154.400 граѓани кои што се спаѓаат во оваа група, и тоа е отприлика 9% од вкупниот број на пациенти кои што имаат избрано матичен лек. Додека од овие 154.000, околу 24.500 имаат
две или повеќе хронични болести. Значи, ако имаат бубрешно заболување, имаат и диабет, или ако имаат кардиолошко заболување, имаат некој од другите. Така што тоа е отплика 15% од бројот на хроничните болни. Ние тие, овие пациенти ги имаме групирано и по старосна категоризација, тоест по возраст, а се разбира и по регионална распределба. Сакал да истакам дека особено популацијата помеѓу 50 години и 80 години е исклучително подложна на хроничните болести и најголем дел од овие пациенти се токму во оваа категорија. И затоа нас првенствено ќе ни биде телефонот, тоест кол центарот како алатка која што ќе ја користиме за да ги информираме овие граѓани дека има потреба да се јават на редовни прегледи кај матичните лекари и да бидат дисциплинирани во делот на примање на терапијата која што е препишана за оваа хронична болест. И уште би сакал да додадам дека како подкрепа на ова Фондот за здравство уште пред некое време го воведе и хроничниот рецепт, тоест овозможување на овие хронични болни преку една посета на матичен лекар да добиваат 6 рецепти за 6 месечна терапија и на наредните месеци да нема потреба да одам на лекар, туку само да се јават во аптеката и да го подигнат лекот за хронична болест. Така, господине Стефановски, јас ви благодарам за вашето гостување во Дневникот на Канал 5, а студио ни уште еднаш да напоменаме за крај како што напомена и директорот на Фондот за здравствено осигурување дека приближно 10%, односно 9,4% од населението во Македонија боледува од некоја или една или повеќе хронични заболувања. Токму затоа е многу важно луѓето редовно да се јавуваат на закажаните лекарски прегледи. Студио.